сезона на одмори, па и поранешниот амбасадор во Лондон, универзитетски професор Јован Донев не е во Скопје, меѓутоа го имаме онлайн во емисијата со прашање за новиот станар на Даунинг Стрит број 10, односно за новиот британски премиер Кир Стармер. Тој веќе најави дека во однос на Палестина смета дека Палестина има право да има своја држава и така го гледа мировното решение за конфликтот во на Блискиот Исток. Во однос на Украина го уверува светот дека британската поддршка за војната против Русија ќе продолжи. Професоре, како поранешен амбасадор во Лондон, како гледате на враќањето на лабористите по 14 години на власт во Обединетото Кралство и што крупно може да се очекува и во однос конкретно кон прашањето кон Македонија? Добро, прво, лабористите победија сум. Обективно сум голем број на пратеници. Иако разликата во гласовите помеѓу лабористите и конзервативците е само 10%, меѓуто тоа е и таа разлика е одраз на незадоволство за општото незадоволство во Велика Британија заради внатрешните проблеми. Преце стандардот, дали оштето високите цени на енергенсите, проблемите со здравствениот систем кој им е, бога ми, доста сериозно загрижен. И сега тоа се револтираше во подршка за лабористите. Тука има еден, да речем, предизвика тоа што новиот лидер на лабористите, новиот премиер на Обединетото Кралство е непознаница за политиката, доста е воздржан во изјавите. Така да, моите очекувања се големи од страна на јавноста во Велика Британија, меѓутоа ќе ги видиме резултатите, зашто се многу сериозни, ќе бараат многу напори и многу средства, што е тешко да се обезбедат во овој момент во Велика Британија. Во однос на Палестина, тоа што го кажавте, тоа е реакција на тоа што лабористите изгубија 5% од муслиманските гласови во изборите и сега ја облажуваат својата позиција кон Израел, односно кон Палестина, ја заоштруваат кон Израел на еден начин, меѓутоа јасно кажа дека ќе бидат во тесна корелација, едната политика ќе биде во тесна корелација со Вашингтон. Во однос на Западен Балкан, генерално, Обединетото Кралство е дел на групата G5, ја координираат својата политика со Франција, Италија, Соединените Американски држави. Така да на тој начин тука и не можеме да очекуваме некои големи изненадувања. Иако, да бидам искрен, збунувачка изјавата на амбасадорот на Велика Британија во Србија, кој што вели дека е живото заинтересирана, Британија е живото заинтересирана за евентуално користење на рудата за литиумот од наѓалиштата во Србија. Така да може би да има некакви поместувања, меѓутоа во однос на Македонија во овој момент не гледам никакви знаци дека ќе има поместување на нивната политика. Значи, во однос на надворешната политика на Обединетото Кралство по доаѓањето на лабористите, не очекувате некои потектонски, подраматични промени. Добро, тогаш да го проширам прашањето и на оваа мини или соло дипломатска офанзива, која Европа не му ја признава, напротив му ја оспорува, а ја прави унгарскиот премиер Виктор Орбан како земја председавач на Европската Унија од 1. јули наваму, посета на Киев, посета на Москва, од денеска Орбан е во Кина. Како би го коментирале тоа, воздржаноста на Брисел, односно негативните реакции од таму, како и формирањето на новата десничарска коалиција што Орбан ја правеше и односно ја направи со партија од Австрија и од Чешка во предходниот период? Па добро, политиката на Орбан е позната веќе долго време, тоа е против политиката на земјите членки на Европска унија кон Русија и на земјите членки на НАТО исто е кон Русија. Тој смета дека таа војна повеќе ја наштетува на Европската унија, тому што и наштетува на Русија посебно во однос на санкциите. Се залага за евентуално прекин на огенот и отпочување на мировни преговори. Со тоа што он дополнително сака да ја заакви својата позиција сега како преседавач на Европската унија, да ја заакви својата позиција, влезе во ова турнеја на сребата со Путин, каде што Путин во друга страна го дочека како преседавач на Европската унија, не само како премиер на Унгарија, што е доста интересно и тоа генерираше реакција од страна на земјите членки на Европска унија и од официјален Брисел, од бюрократите во Брисел, и тоа тој продолжи. Неговата објава денеска утро во што објави за посетата на Пекинг и средбата со кинескиот пресател е дека ова е посета број 3, како што е најавува, значи трет дел од обидите да постигне евентуално некакво примирие или почеток на преговори за примирие помеѓу Русија и Украина.
Првам, тоа е зајакно неговата меѓународна позиција, што му е на него исклучително важно. Ја зајакно позицијата на Унгарија, као посредник, и бригадате дека Турција изгуби таа позиција веќе, сега Унгарија се обидува да се наметне со своите ставови. Во однос на обединувањето на десните партии и формирањето на Патриоти за Европа, коалицијата на десните, крајно десните партии во ОВД, беше изненадување, зашто Орбан имаше доста потешкоти во разговорите со Мелони и со низината партија да формираат коалиција. И таа ќе стане најверојатно трета најголема коалиција во Европскиот парламент, доколку Ле Пен и низините крајно десни овие следбеници во Франција се приклучат кон оваа коалиција, што најверојатно и ќе се случи такво нешто. Така да тоа ќе биде сериозен проблем за постигнување на консензус во Европскиот парламент, за именувањето на европските функционери, што треба да се случи нели во крајот на јули месец. Така да мислам дека Орбан ќе продолжи со оваа политика, зашто во крајна линија играта што ја води генерално е дека на тој начин ќе може многу полесно да преговара и со Европската унија, и со Соединетите Американски држави, меѓуто и со Русија и со Кина за поголеми вложувања во Унгарија. Таа е исклучиво политика која што е водена исклучиво од националните интереси на Унгарија и Орбан нема поголеми разбирање за поголемата слика во Европа. Професоре Донев, ви благодарам многу за вклучувањето во утринската програма на Телма и за анализата. Во секој случај ќе биде интересно на европската политичка сцена. Благодарам на вас на поканата. Пријатно. Поздрав.